Јас ќе ви дадам еден најпластичен пример од 2009 година, кога истовремено имаше председателски и локални избори на истиот ден, и Мерсел Мани, кој беше председателски кандидат, истовремено беше и председател на Нова демократија. Како председателски кандидат, на тие, на тој ден, истиот ден, доби 150.000 гласа, а како партија добија околу 50.000 гласа. Значи, различно гласаат луѓево за различни избори. Вториот аргумент е тоа што затоа што нема не е изгледно дека албанец ќе стане председател во непосредни избори, албанците долго време нема култура на повеќе поголемо излегување на председателски избори. Ние мислиме дека многу е битно на парламентарни избори кога ќе има поголема излезност, ќе се покаже таа волја. Додека сите гласачи на ДУИ, кои они ги контролираат клиентилистички, најголемиот број кои тие или го ги подкупуваат, или им се закануваат, или се најблиски нивни членови кои се функционери и така натаму, ги изнесуваат секој глас, додека нашите гласачи се слободни граѓани кои по своја нивна слободна волја излегуваат или не излегуваат, и нашата перцепција дека на 8 мај ќе биде најпоголемото излегување и ќе видите дека ќе има голема разлика и во Тетово, и во Гостивар, и во Чаир, и во Куманово, и во сите градови.